Во третата македонска фудбалска лига исток непоразен лидер на табелата е Слога Виница со максимални 21 бод на своето конто за 7 од 7 и сигурно е на патот кон бара за втора лига. Пред нас имаме табелата третата македонска фудбалска лига исток регион во којшто главен фаворит е Слога Виница којшто е лидер на табелата со максимални 21 бод или има 7 од 7. Поранешниот второлигаш од Виница Лани не успеа за влад би рекол да стигне на да тој бараш надпарот како Вардарски заврши како шампион на првото место преку Кораб стигна до втората македонска фудбалска лига после 27 години ова година Слога Виница ќе биде изразит фаворит квалитетот на нивна страна тие доминираат на секој надправарима има триумфи со по 4 до 5 разлика можете да видите и во од самата табела гледате дека нивниот напад е доста ефикасен 33 постигнати погодоци Во трета лига Југо запад нема изрезет фаворита за сега сигурно на патот кон баражот за втора лига одат лидерот Преспа отресен и некогашниот втора лига шкора од Девар. Одеме со трета лига Јузапад, запада, таму ќе биде како што кажав и во самата најва претходно дека ќе биде а, доста а, неизвесен регион, на повеќе екипи ќе а, сакат а, да дојдат до тоа, до тоа прво место, до тој бараш над првар. А, гледате дека Преспа отресен е прва со 16 бодови, до него а, до овој тим најблиско е Кораби, поранешниот поранишниот вторлигаш од Дебра кој што лани а, беше шампион во овој регион, меѓутоа загуби токму од Вардарски 3-2 на Маджери, а, на Борис Трајковски, со што а, Кораби остана во а, остана во втора, односно во третата лига Југозапад. Тука ќе биде доста неизвестно. Сатеск од Волино Лани имаше катастрофална сезона, меѓутоа сега е на вистина военна одлична форма. Го имаат и најдобриот стрелец во трета лига Југозапад, тоа е Никола Секуловски со пустините 14 погодови, со што овој играч веќе има а, е всушност и гламата алка за Сатеска скадима има вакви резултати се наоѓа на третото место со 14 бодови. Во трета лига Севра главен фаворит е Шкендиот Рачина, кој веќе има 4 бодови залих, а во однос на второпласираниот, поранешниот прволигаш Еуромил Горнолисече. Ме со следниот регион Север, тамо дефинитивно ќе биде нај најинтересно, највозбудливо, тоа е регион во кој што настапуваат квалитетни екипи. Јас со право ќе речеме дека Шкендија Рачиново кој што е лидер на табелата со скоро од 7 победи, едно реми 22 бодови на своето конто веќе од лепо во однос на поранешниот да, Еуромил кој што е на второто место, кој што има 18 бодови. Овде имаме доста квалитетни екипи кој што со право јас би рекол Шкендија со моменталните играчки кадри во втората лига сигурно ќе биде во првите 8 на табелата. Во трета лига Запад борбата за првото место е кеја водат екипите на Влазерими и Тетекс. А Запад, да видиме таму каква ќе биде ситуацијата во трета лига, Запад и каква ќе биде борбата практично за тоа прво место којшто што води во баражот за можен влез во втората македонска футболска лига, ќе биде доста неизвестно со оглед на фактот дека таму Влазерими е прв на табелата, има 19 бодови, тука е Тетек со надпрвар помалку кој што е на тоа второ место со 19 бодови. Практично, што фарите, знаете дека и минатата сезона тие е испанна од втората Македонска футболска лига, како предпослен заедно со Стуршки Карорман, сака да се вратат во втората Македонска футболска лига. Во трета лига јук лидер на табелата е големо конјери, тим кој сака бараш за втора лига. Трета Лига Јук, да видиме како таму стои табелата во Трета Лига Јук и практично како ќе ке се води таа борба за тоа прво место. Таму а, Големо Конјери е лидер на табелата и практично Големо Конјери сака да дојде до тој бараш над Има 21 бот на своето конто од 7, а, а, од 7 побојди и а, 1 еден на порас од вкупно 8 од игрене на над превари. Шампионите во Трета Лига немаат директен влез во Втора Лига. Тие мора да играат бараш за влез во Втората Лига.